40-годишен Штипјанец починал од струен удар во Австрија. Како што пренесуваат австриските медиуми, тој чистел во трансформаторска станица и доживеал тежок струен удар. Во четвртокот наутро во една компанија во Залфелден се случила индустријска несреќа, во која маж кој работел на чистење се здобил со фатални повреди. 40-годишниот Штипјанец вршел чистење во безбедна трансформаторска станица. Поради тоа се вели дека мажот влегол во необезбедена трансформаторска просторија и доживеал тежок струен удар. Според информациите од полициската управа на Салцбург, мажот влегол во необезбедената просторија од необјасливи причини. Лекарот од итната помош кој бил повикан можел само да утврди дека 40-годишникот е мртов. Бил повикан трудов инспекторат.